Осум загинати лица во сообраќајни несреќи, 59 со тешки повреди, 237 со телесни повреди и голема материјална штета евидентираше полициската станица од општа надлежност при СВР Куманово во текот на 2024 година. Во Куманово во текот на минатата година регистрирани се вкупно 469 сообраќајни незгоди. Информацијата за превземени мерки и активности во текот на 2024 година на полициската станица од општа надлежност Куманово на вчерашната седница на Советот ја презентираше Томислав Додевски, командир со наредба на министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. Од областа на криминалитетот во 2024 година пријавени се 937 кривични дела по службена должност, а 807 по приватна тужба. Како што соопшти командирот по наредба Додевски, 755 возачки дозволи одзела сообраќајната полиција во Куманово во текот на 2024 година, откако било утврдено дека возачите биле под дејство на алкохол, а вкупно биле напишани 17.681 казна во Куманово минатата година. Дека од областа на криминалитетот на подрачјето на општина Куманово во текот на 2024 година има пријавено кривични дела кои се гонат по службена должност 937, споредено со 801 кривично дело од 2023 година. Односно, истите се во зголемување за 14,51%. Односно, истите се во зголемување споредбено со 2023 година, 1046, истите се во намалување за 1,82, како и кривични дела кои се гонат по приватна тужба, 807 во 2024 година, споредбено со 752 во 2023 година, каде исто така забележано е зголемување за 6,82%. Податоците од ПС за БПС, согласно годишниот извештај, во поглед на случајни сообраќајни незгоди, бележат минимално зголемување од 9,07%, односно во текот на 2024 година случени се 469 сообраќајни незгоди, споредбено со 2023 година 430. Следејќи го годишниот извештај на ПС од ОН Куманово, може да констатираме дека пријавените настани од областа на ЈРМ се во намалување од 5,24% и тоа во 2024 година евидентирани се 452, споредбено со 477 од 2023 година, при што не се регистрирани нарушувања од поголем обем и прекршоци со национална мотивираност и нетрпеливост на поединци и групи, согледувајќи ги горе наведените параметри кои се клучни при оценување на безбедната состојба, можеме да оцениме дека безбедна состојба на подрачјето на општина Куманово е стабилна и поволна, без индиции за нејзина промена и гарантира безбедност на сите граѓани.